Лидијане Делкова, која во тој период беше врховен судија, била председателка на испитната комисија за полагање на правосуден испит во 2015-та година, кога се забележани случаи на предвремено полагање. Членови на комисијата кои на правосудниот испит дозволиле стотина правници со спорни уверенија од Универзитетот на Југоисточна Европа да полагаат без да ги исполнат законските услови се Јово Вангеловски, Фајкар Слани, Иџет Мемети и Николчо Николовски. Секретар на комисијата била Александар Алексовски. Комисијата пред која полагале кандидатите била избрана на предлог на министерот, кој пак според сегашниот министер за правда го користел дискреционото право да одобри полагање. Овие податоци Телма ги доби од Министерството за правда, врз основа на барање за пристап до информации од јавен карактер. Тројца од членовите на испитната комисија повеќе не се во правосудството. Поранешните председатели на Врховниот суд Јово Вангеловски и Лидија Неделкова се разрешени поради нестручно и несовесно извршување на судиската функција. Тогашниот Врховен судија Николовски, кој беше и председател на Сдруженијето на судии, не е повеќе судија, но двајца од нив се уште се на високи позиции во правосудниот систем. Фајкар Слани е врховен судија, а по разрешувањето на Вангеловски беше и веде председател на Врховниот суд. Иџет Мемети, кој во 2015-та беше народен правобранител, сега е член на Советот на јавни обвинители. Антикорупцијската комисија деновиве утврди дека синот на собранискиот спикер Талат Џафери, како и над 400 студенти од Универзитетот на Југоисточна Европа, добиле спорни уверенија за завршени правни студии, а на синот на Џафери му било дозволено и да полага предвреме правосуден испит.